пред да започнеме со нашите гости за денеска, редовно, како и секој ден, со мене во студиото е мојот драг колега Дејан Андоновиќ, со кого ќе зборуваме малку за меѓународната политика. Дејан, добро утро и за тебе. Добро утро и за тебе. Ти благодарам. Во најавата рековме кои се гостите за денеска. Имаме сончев пролетен ден, со што ќе ги задржиме нашите ценети гледачи и читатели од интересни теми, да не излезат надвор и да прошетаат на ова убаво сончево утро. Па, што можеме да издвоиме? Има многу настани во светот, ги кажуваме секојдневно, регионот го изминатиот период го беше во фокусот поради преговорите помеѓу Приштина и Белград, продолжувањето на диалогот, имавме избори во Црна Гора, следува вториот изборен круг, сето тоа значи дека на некој начин поради вас севкупна, ајде ќе бидам слободен, ќе кажам, лудило што е владеје во светот, значи многу се важни изборите, кој ќе дојде на власт и како понатаму ќе се движат одредени точки во на географската карта во кон која политичка позиција. Имаме во Турција избори председателски во април, каде што тие избори се многу важни, бидејќи ќе потсетам, Турција е регионална сила која веќе може да прерасне и во глобална, каде што секој од големите суперсили би сакале да има Турција од своја страна. Изминатиот период Ердоган, актуелниот председател, беше близок со Москва, но поради рейтингот кој пред избори му се појави како близина со неговиот опозиционен опонент, а веројатно ја смени малку политиката и стратегијата, па многу малку го има во меѓународната, малку е присутен во јавноста, веројатно се подготвува за избори, а малку и како чекор на назад да направи во однос кон Русија. Ќе видиме што тоа значи, особено што таа е веќе некоја позната политика на досегашниот. Па добро, мораме да сме свесни дека НАТО, дека Турција е во НАТО, значи не може баш така како Унгарија и Турција, како што, нели, полека или си со нас или не си со нас, таа приказна, така да полека тамо ќе го видиме кој ќе биде исходот на изборите, но она што сега се случува и натаму е војната во Украина, но и сите импликации и последици кои се случуваат. Не би збореле за тоа дека на теренот се уште траат жестоките судири, дека Бахмут уште е во центарот на вниманието, каде што русите само што не го освоија, не знам колку време. Да, ќе подискутираме подоцна во... Но јас би дал една друга насока, тоа е веќе неколку дена го зборуваме и не е мала тема, тоа е сите овие политички потези кои ги прави Западот од една страна и Руската Федерација од друга страна. Што конкретно, Дејан? Конкретно за рушењето за политичките надмудрувања, за геостратешката шах игра и за попречувањето на настојувањето на опонентот да направи чекор повеќе за да може да победи. Значи се работи првен за посетата на кинескиот претседател на Русија и прекјутноста, тој требаше да се слушна вчера и со Зеленски преку Зум, таа вест исчезна. Идејата беше Си Џинпинг, мировна мисија, доаѓа во Путин, кај Путин му дава 12 точки и ќе разговара и со Зеленски. Токму така, извини што ќе те прекинам, колку што се сеќавам, медиумите најавуваат дека после по Москва требаше Си Џинпинг да оствари контакт, ако не и посета. Мировна иницијатива. Токму така, меѓутоа во истиот ден наместо Си Џинпинг дојда представниците од Јапонија, колку што во Киев. Што говори тоа? Па тоа говори се поголема вклученост на Јапонија, она што го зборуваме како резултат на Јапонија, панданот на Кина е Јапонија. Секогаш историјата. Да, и секако дека САД во конфронтацијата со Кина ќе го искористи својот тигар во кафес, зашто го нарекувам така, бидејќи јапонците се познати по својата, да кажеме, борбена нација, војничка нација, но од 45-та, кога нели беа на погрешната страна на војната, загубија, добија нуклеарна бомба и од тогаш се во кафес, но се тигар, исто како и Германија. Зборувам онака сликовито како нации. Сега очигледно тој тигар од кафеске по потреба ќе биде пуштен кон Кина, бидејќи американците нема директно да влегуваат во конфликт со Кина, туку преку Јапонија и Јужна Кореја ќе се обидат да го спречат кинеската експанзија во точките во светот, се разбира во Азија, во Европа. Тука ќе биде од Германија до останатите европски држави. Мене ми е друго идејата на разговорот. Се покаже уште еднашка тезата, не само моја, туку на многумина, дека со прогласувањето, со издавањето на налог за апсење на Путин, да, од Меѓународниот кривичен суд се суспендираше сите мировни разговори, преговори и обиди за мир, се додека една од страните на победи. Западот некако минираше таа мировна иницијатива, да докажам, бидејќи Си Џинпинг најавуваше дека ќе оди во Москва и чекорот пред Си Џинпинг Западот го направи со овој потек, а тоа е каде одиш ти, одиш да преговараш со човек кој треба да биде уапсен. Дејан, дали оваа потерница по рускиот председател значи налог за апсење значи дека доколку рускиот председател патува во некој од земјите да оствари средба, независно дали станува збор за Централна Азија, Африка или Јужна Америка, тој би можел да биде уапсен доколку таа земја нели има подпишан договор за соработка со меѓународниот по Римскиот статут, така наречен Хашки кривичен суд, формално правно да, меѓутоа зошто би отишол Путин? Зошто говориме за некоја дипломатска средба, за негова посета, за... Токму тоа беше идејата. Да се суспендира, да му се скрати маневарскиот простор на Путин, да не може да патува, да лобира, да работи на така наречениот БРИКС, држави земји. Западот, колку и да се лути или не, многу од земјите отидоа во тој БРИКС. Една од главните причини што не може Путин, што му се скратува маневарскиот простор, е најавата у април на состанокот во Јужна Афричка Република, каде што земјите од БРИКС требаше да примат нови членки, да се разработи стратегијата и Путин требаше да оди во Јужна Афричка Република. Меѓутоа, Јужна Афричката Република е подписник на Римскиот статут и се поизасно е дека Путин нема да отиде таму. Јас, можеби и кога би отишол, не би бил уапсен, но нема да отиде. Зошто би одел? Автоматски му е скратен маневарскиот простор за лобирање. Се разбира, Дејане, у денешно време имаме Zoom, имаме Skype, имаме што имаме веќе таму? Да, технолошки средства за комуникација. Но секогаш знаеш и ти кој новина, редно е кога ќе ја видиш на телевизија информацијата, друго е кога си на настанот. Така да, ова беше јасна порака кон Путин, но и по мене, нека ме критикува кој колку сака, уште една порака па од Западот, дека Западот не планира да преговара, туку ќе чека да заврши војната со победа на една од страните, што тоа значи ќе видиме за жал. Ќе видиме, Дејан, имаше во таа конотација уште една изјава на поранешниот руски председател Димитриј Медведев, кој што тој изјави, цитирам, дека можно е да се бомбардира, односно вреди да се бомбардира со хиперсонични ракети Хашкиот трибунал во Холандија. Проблемот кај Медведев... Кој е поентата најпрво за оваа изјава? Проблемот на Медведев не е дека е поранешен председател. Туку, да кажеме, он е актуелен заменик председател на Советот за национална безбедност на Русија. Значи, тој има и текако сериозна позиција. Многу поголема позиција од еден Шојгу, министер за одбрана, или Пригожин, што го спомнуваме секој ден. Медведев ми се чини од првиот ден, морам да признам дека ми бил умерен политичар кога се менува и ротира со Путин, те овој председател, те овој премиер, дури ми делуваше онака мирен, сталожен човек. Меѓутоа, и очигледно ја доби задачата од првиот ден на руската воена инвазија врз Украина да ги дава оние најрадикални изјави. Да. Една од серијата на радикалните изјави е токму ова што ти сега го кажа. Но и заканата дека издавањето, тој оцени утринава или синоќа дека налогот за апсење на Путин значи нуклеарна војна. Значи, тој како да е задолжен за да им предочува на Западот што све може да се случи доколку тие продолжат да ги прават овој тип на притисоци. Се разбира, дали сака да ги заплаши, дали вистина им кажува дека може да дојде, тоа не би сакал да го коментирам, но Медведев многумина у светот почна на него разбираат сериозно и покрај тоа што ја не се согласувам со тоа, човекот е заменик заменик на... Да, оваа висока функција. Има многу висока. И второ, не верувам дека може некој и покрет целата оваа хистерија што се случува на конфронтација НАТО, Запад, Исток. Не се сите, не е само едната страна крива и не можеме да судиме ни од страна, може само да ги искоментираме на станите кои доаѓаат. Медведев ова го кажува во време кога Велика Британија најави па демантираше дека ќе испорача муниција со сиромашен ураниум за потребите на Украина. Но демантираше Лондон, сега не знаеме дали е вистина или не, мораме да кажеме. Сериозна работа и конотација и дополнување на оваа војна и ова лудило кое што владае. Па оттаму и оценката на Медведев дека тоа значи нуклеарна војна и тоа е вистина, бидејќи ако е сиромашен ураниум, знаеме како се тоа оди, а никако во исто време се поклопи иницијативата на неколку републикански сенатори во Конгресот или во Сенатот да побараат Пентагон да испрати касетни бомби за потребите на украинската армија и осиромашениот ураниум и касетните бомби се против Женевската конвенција. Така, тоа јас како новинар имав несреќа да ги видам последиците од тоа за време на бомбардирањето на тогашна СРА, кога НАТО бомбардираше со тие касетни бомби, но ајде да кажеме дека 30 години помина од тогаш и дека човечката свест отишла маце понапред. Меѓутоа, ако правиме споредба со Југославија, она Русија која што има воена надмоќ во случајот на боиштата, колку овие касетни бомби би ја разлутиле дополнително руската артилерија или руските... Па и русите имат касетни бомби. Тоа не води никаде. Знаеш како изгледат касетните бомби? Тоа е страшно. Да, се распрснува. Од една искача... Значи, јас случајно ги видов последиците во Југославија и на Косово пред се, каде што беа фрлани и гелери како летаат, и последици, и инвалиди, и не мора само да те убија, може и нешто друго да направи. Така да, тоа е сериозна работа. А русите секако ќе имат со што да возвратат. Имаат и они касетни бомби, иако украинците на многу пати досега ги обвинуваа русите да користат касетни бомби, но сега, зато велам, не знаеме кај е вистината. Дали оваа иницијатива е можеби вратка на тоа што го прават русите, почнаа први, или можеби е провокација русите да... Како и да е. Едно е сигурно, ова со Путин, со издавањето на налогот за апсење, е доказ дека мир нема да има скоро, бидејќи мора да победи една од страните, а засега ни една од страните нема некаква доминација. Иако се очекува Русија да победи, меѓутоа Русија се уште многу се пролонгираше оваа војна, еве веќе година и кусур, а све што многу трае, полека почнува како бумеранг да ви се враќа. Ова е моје лично мислење, се разбира, не знам што е стратегијата и политиката, не знаеме што Путин и Си Џинпинг се договорија на маргините на самитот, сигурно не се само мировните точки. И она што подалеку се гледа од камерите, она што се пренесо од таа страна, не знаеме што точно е договорено во детали. Што направи Си Џинпинг? Ајде ќе повториме у три збора. Со издавањето на налог на апсење, вие као државник треба да се подзамислите дали ќе се сретнете со човек што треба да биде уапсен. Ти се руши, значи, авторитетот. Се разбира, Си Џинпинг е голем политичар и многу веројатно не му значи оваа приказна, но ќе му стои во CV-то дека се сретнал со човек кој не е признаен. Значи, утре кога ќе има мировни преговори со Русија, нема да се разговара со Путин, бидејќи он треба да биде уапсен според Западот. Од друга страна, Си Џинпинг дојде во време кога се зголемени тензиите на Пацификот и каде што има втор фронт. Западот прави таму втор фронт и треба да се пресмета со кинеската експанзија. Од трета страна, неколку дена предходно, кај Путин отиде сирискиот председател Башар ал Асад, ќе каже некој неважен, но многу важен геостратешки, бидејќи на Близкиот Исток Русија има воени бази. Башар ал Асад побара од Москва дополнителни воени бази русите да стават на теренот. И сега имаме уште една работа која многу ја забораваат. Кинеската дипломатија успеа да ги смири Саудиска Аравија и Иран, двете држави, и се чини дека Западот тука геостратешки малку губи доминација на Блискиот Исток. Така. Што е вратката? Веројатно вратката е Југоисточна Азија, Пацификот, таму каде што се создава оваа борбена група, и се разбира Европа и Украина. Мене ми се чини се повеќе тезата дека Русија без Украина не е европска држава. Значи, мора да ја има Украина. Ми се чини дека една од стратегиите на Западот е да се тргне Русија да доминира во Европа. Како ќе ја тргнат Русија од влијанието во Европа? Ќе ја тргнат од Украина. И поради тоа ги кажам овие сите точки, а ова со Путин и издавањето на налогот за апсење само ми ги потврдува тие. Кога сме овде кај апсењата, како може ли да се направи некоја паралела за она што се случува со поранешниот председател на САД Доналд Трамп? И во САД на американско тло се актуелни овие озборувања, односно овие теми околу наводно апсење на Трамп. Тоа не е озборување, вчера имаше воредна состојба во Њујорк каде што се очекуваше доколку биде уапсен Трамп да ги што говори ова за зелената чоја, геополитичка чоја, апсење на еден поранешен председател на САД. Евентуално говорам и потерница за апсење на актуелниот руски председател. За првото кажува, повторно ќе кажам, дека мирот ќе дојде тогаш кога ќе победи една од страните, значи нема да има мировни преговори, туку кој победи, тоа е управо. Тоа се што се однесува до Путин. И се разбира, му се смали маневарскиот простор да може да патува, да лобира, да се среќава и така тоа. Што се однесува до Трамп, за жал, признал некој или не, налогот за апсење на Трамп значи дека има добар рейтинг и дека неговите политички опоненти, не само демократите, веројатно и републиканците, стравуваат од негов некој изборен успех, па со време да го подберат, да го нема, за да можат да не биде у таа игра. Тоа укажува, јас обвинувањата не можам да ги ценам, не сум правник, не сум американец, не знам што се случило, меѓутоа обично поранешните председатели на големите држави имаат апанажи, имаат заштита, имаат еден Мило Ѓукановиќ, конечно кој е регионален политичар, се зборува дека ако ги изгуби овие избори ќе се тргне, ќе го нема, иако има обвинувања, а не Доналд Трамп. Значи мене ми делува брутална една пресметка со некои политичари кои можат да направат, да ги пореметат плановите на некои други политичари, а тие се во моментот опозиција и со време сакаат да ја сузбијат. Се разбира, не сум трампист, не фаќам страна, нит сум американски државјанин, нит па судам дали се русите или американците. Да, неутрално ги гледаме и анализираме работи од информациите што можеме да ги прочитаме. Ми делува дека сега темпирањето да се апси, темпирањето на водите дека ќе се апси Трамп, на едно година дена пред изборите, ми укажува дека некои очигледно анкети укажуваат дека Трамп повторно би можел да ги поремети не само плановите на демократите, туку и на републиканците. И оттаму ми се чини дека со овој налог ќе се покаже дека Трамп уствари бил трн на око на сите овие две големи политички групации. А што може, еве накратко, светот, Европа па и Македонија регионот да очекува или каде треба да стреми во сите овие геополитички води? Па Македонија веќе одлучи каде стреми. Ние сме членка на НАТО, знам дека тебе генерал Хаџи Јанев после ќе ти биде гостин, нека ти објасни има ли опција ако некој одлучи да излезе од НАТО, дали ќе може да се излезе. Че ние сме членка на НАТО, се стремиме да идеме кон Европска унија, иако моите лични оценки се дека ако настави овака нема да има кај да влеземе, бидејќи Европската унија според мене се удави у бирократија со сите можни работи што се случуваат и оттаму се поголем евроскептицизмот. Јас сум го имал лично као граѓанин, као новинар, секогаш никогаш не сум бил некој голем фан на таа Европска унија, но ако е подобра, ајде да одиме. Но очигледно со нивната гломазна администрација, бирократија, немање на консензус, чудни политичари, мора да се согласиш. Сме го коментирале луѓе кои чудно изгледаат и чудно се однесуваат. Таа конфузност ја осетив ми на своја кожа, можеме уште еднаш каде статам за Слободен печат. Од такви политичари ќе имаш таква политика. И полека се раѓа евроскептицизмот, бидејќи ако мене елитата владеачка која и да е денеска ми каже еј, добри сме 2030 имаме шанси да влеземе, што имам ја од тоа? Така. Ако не бива, дај приметеме не одма. Ако не, дај кажете не. Затоа велам, Европската унија не би сакал да ја коментирам, малце сум критички настроен кон низиниот однос, не кон идејата. Ете, Македонија треба да е во Европска унија, но ајде приметене. Ние сме во НАТО и како што ќе ни каже сега НАТО, на некој начин нашите партнери од НАТО, меѓутоа се знае како функционира и Европската унија и НАТО. Ние сме полноправни членки, но има систем на концентрични кругови. Главните се тие три. Тие кажуваат, ние следиме. Во секој случај, Македонија е профилирана прозападно. Токму така, за тоа и понатамо ќе продискутираме во денешната емисија околу нашето тригодишно членство во НАТО алијансата, имено на 27. март. Македонија полни 3 години откако стана полноправна членка на Северноатланскиот сојуз. Затоа ќе продискутираме и една од темите од мојот прв гостин за денеска, професорот Методи Хаџи Јанев. Дејан, тоа од прилика повеќе или помалку беа насловите во денешното издание на Слободен печат. Тебе овдека некаде ќе ти се заблагодарам за утринско гостување. А на нашите гледачи ќе им препорачам да го читаат и да го гледаат сајтот Слободен печат. А сега овдека некаде ќе предложам на режијата да одиме со краток джингл и реклами и со мојот прв гостин за денеска, а тоа е, како што напоменав, професорот Методи Хаџи Јанев.